Здраво. Здраво. Да ни се претставиш. Александар Георгиевски од Гевгелија. А, ти ни дојде од Гевгелија? Да. Зашто, ја пропушти аудицијата во Гевгелија, Да, ја така? пропуштив. И сега во Прилеп. Ден покасно дознав. Да. Знаеш ли кој е овој дечко? Ви текнува кога бевме со Нина заедно, кога се шетавме низ Гевгелија, у еден кафич што влеговме на шанк, кога отидов јас и го барав на телефон. Мислам, сум му вртал на телефон, али пошто он уште тогаш знаел дека ќе биде звезда, не ми дигал. Нели? Конобарите, колегите негови ни го дадоа бројот. Во Гевгелија, не знам кој локал беше. И вика, има еден дечко многу убаво пее. Па ајде да видам, реков, да го побараме. Ни дадоа број, го тражевме на телефон, нормално не ни се јави, како што не ни се јави, али упорен дојде еве до Прилеп дури. Да. Браво. Чим колегите те пријавиле, значи има зашто. Ајде да те чуеме. Во коси да ти спијам, во зора да те будам, за тебе ако треба. Застани, стој, застани малку. Свири му еден тон повисоко или два, тон и пол. Човече, пеј си нормално, ти имаш талент за пеење. У подрум си се симнал. Озбилно. Да ти спијам, во зора да те будам, за тебе ако треба, се да изгубам. За Бога ти спијам, без престан да те љубам, во твојот нежен допир се да изгубам. Јас сум Филип Хаџиковиќ од Гевгелија и имам 18 години. Кажи ни што ќе пееш? Па, Human од Rag'n'Bone и What Goes Around Backs Around од Justin Timberlake. Браво, супер избор на песни. Don't ask me your opinion, don't ask me to lie. Don't beg for forgiveness for making you cry. For making you cry. 'Cause I'm only human after all. You're only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Some people think the real problem. Some people out of love. Some people think I can solve them. Lord, heavens above. 'Cause I'm only human after all. You're only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. 'Cause I'm only human, I make mistakes. I'm only human, 'cause all it takes. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. 'Cause I'm no prophet or messiah. 'Cause sugar looking somewhere high. 'Cause I'm only human after all. You're only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. 'Cause I'm only human, I do what I can. I'm just a man, I do what I can. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. Фала. Филип, многу си, значи, многу си карактеристичен, имаш некој свој стил на пеење и препознатлива боја, ми се допаѓа општо комплетно, само би сакала да пееш малку поблиску до микрофонот. Oops, I did it again. I played with your heart, got lost in a game. Oh, baby, baby, oops, you think I'm in love, that I'm sent from above. I'm not that innocent. Oops, I did it again. I played with your heart, got lost in a game. Oh, baby, baby, oops, you think I'm in love, that I'm sent from above. I'm not that innocent. Кај си пеела се? Си пеела на друго место сем овде? Да. Каде? Бев на Пинкови ѕвездички пред 2 години. Тоа Мелфест беше, бев дебитант годинава. Многу добро работи со динамика. Тоа е малку повисоко ниво од обично пеење. Јас сум Леона Јанковска, доаѓам од Крушево. Супер, Леона. Што ќе ни отпееш? Ќе отпеам „Твоите бакнежи на моите бели кошули“ од Тоше Проески и „Километри“ од Лозана. Ајде да те чуеме. Бакни ме и прегрни ме, ја признав веќе душо вината. Дај, не мачи ме, ајде прозбори, во нас верува судбината. Твоите бакнежи на моите бели кошули, цела ноќ ми будат спомени. Две недели разделени и осамени, зар некој може да те замени? Благо мо ном ко те има, ко те љуби, док ја лутам ноќима. Благо мо ном ко те љуби, нека буде боји човек него ја. Благо мо ном ко те има, ко те лутам ноќима. Благо мо ном ко те љуби, нека буде боји човек него ја. Дај му рефрен, нека отпее само. На суво, отпее го рефренот, ти сам. Дај степен еден подолу. И отпее го рефренот. Ама отпее го рефренот, значи немој да. Благо мо ном ко те љуби, док ја лутам ноќима. Благо мо ном ко те љуби, нека буде боји човек него ја. Благо мо ном ко те има и ко те Поблиску до микрофон. Док ја лутам ноќима, благо мо ном ко те љуби и нека буде боји човек него ја. Александар, Молим? Прв пат пееш на микрофон. Да. За прв пат, знаеш ли што е ова? Ремек дело. Не знам точно. Значи, само, реално, само ти треба искуство повеќе и храброст. А и повеќе вежбај на матрици, повеќе да пееш. Викаш ме изморивте, ама тоа е заради тоа што од жирито сите препознаа дека, мислам, јас го видов тоа, ама они кажаа, препознаа дека ти го имаш гласот, само што тремата те кочи, можеби еден, дали го осети ти момент? Па, може да се каже, да. Значи, ова ти е прв пат да пееш на било што на микрофон, било кога? На микрофон имам пеено, ама Пред публика, пред овакво, ништо вакво. Значи, супер се снајде, јас стварно. На свирка некој излевање и така. Да, ама не како ти да си солиста, така. Точно. Која музика ја слушаш? Па, се слушам. Се слушаш. Сигурно не слушаш госпел. Па. Ова, ти, знаеш, она, нешто што не... Ај, кажи ми, која музика не ја слушаш? Не можам да слушам техно, транс, сите тие. Така, слично. Хаус? Не може. Рап? Најмногу. Да, па што, знаеш да рапуваш? Па не. Пишуваш текстови? Не. Која е ти омилена пејачка или пејач? Пејач ми се омилени Лозано и Тоши. А од пејачка Каролина. Ти ептен имаш мерак по машкиве пејачи, а? И да ги пееш и да ги слушаш? Да. Не ти треба тебе шминка, ти си моја Афродита убава. Божја креација, камо тебе, камо тебе да те имам, камо тебе. Моја најмила, камо тебе, камо тебе да те имам, камо тебе. Моја единствена. Should've known better when you came around. You should've made me cry. Now it's breaking my heart to watch you run around. 'Cause I know that you're living a lie. And it's okay, baby, 'cause in time you will find. 'Cause around, goes around, goes around, comes all the way back around. What goes around, goes around, goes around, comes all the way back around. Yeah. What goes around, goes around, goes around, comes all the way back around. Yeah. What goes around, goes around, goes around, comes all the way back around. Yeah. What goes around, it goes around. Човек, да не се расипа ова, да не се расипа нешто, бе, ова. Goes around, does around, must around, does around, must around, does around. Ја викам, кога дојдовме у Прилеп, кога ќе си оди, бе? Сат и пол помина, уште, does around, must around. А многу е интересно, си ги пееш и пратечките, си ја пееш и твојата линија. Мора да се снајдеш. Уште соло да фатеше нешто да освириш. Он има вродено пеење, фалсет има вродено човекот. Значи си го пее така, си го ниже, пријатен, дури седативно делува човек. Многу си пријатен за слушање, да, стварно, вистина. Си делува така, знаеш, како лексидум, да си се напил и онда и убаво ти доаѓа. Одличен, одличен. Многу е важно што имаш свој стил на пеење и карактеристична боја, што нас многу ни се свиѓа и во секој момент беше точен и некаде каде што не беше сигурен, добро што знаеш да се снајдеш. Тоа е многу битно. Фала. Добро е, помина, помина, како си? Па, прилично добро. Можеше и подобро. Да. Совршенство постои? Не. Зошто? Пошто не постои, не постои перфекција на светов. Ама се стремиме кон тоа, нели? Па, кон тоа одиме секогаш, ама никогаш не го достигнуваме. Може тоа да биде нашата цел, ама никогаш нема да се достигне. Па да, затоа одиме и напред, така. Да. А талентот од каде? Од каде ти е дојден? Талент наследен од некој од фамилија? Па да, фамилиарно ни е тоа, ние сме музичка фамилија, барем така не знаат во Гевгелија. Имав исто така братучед кој беше пријавен на Македонски идол. И така свирам. Компонирам. Тоа ми е. Што свириш? Па гитара, клавир, тапан. Не ломи ми лед, воду нема, на соли ми рану, суза нема, коли за игра, оро моје нека не игра, за нас твоје гласје мене успавај. Нуна неј, нуна, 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 нуна неј. Нуна неј, нуна, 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 нуна неј. На видовта пробуди ме, така опет погледам. Нуна неј, нуна, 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 нуна неј. Нуна неј, нуна, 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 нуна неј. На видовта пробуди ме, да га опет погледам. На видовта пробуди ме, још едном да га погледам. Горда сум што имаме вакви талентирани прилепчани. Фала ви. И на сите на нажи, што е многу важно. Повеќе пати баш онака јас искоментирав дека баш сите на најажи. Имаш прекрасна емоција додека пееш. Фала ви, навистина. Ме плаши дека ќе ни се случи Битола. Пошто вчера бевме у Битола, имаше озбилно добри таленти. Не ме плаши, искрено ме радува дека ако ни се случи повторно Битола и да искочат многу добри таленти македонски во музика. Ти си вредиш суво злато за мене. Ви благодарам, навистина. Многу ми се допаѓаш. Супер си, мислам, стварно си комплетна. Колку години рече дека имаш? 15. 15 години, добро. Не знам, ова е за мене тоа. Кореографија, став, ако ти значи нешто моето мислење, мислам дека си одлична, одлична си, многу си добра, секоја чест од мене. Кажи ми нешто за себе, не знам, еве, која си ти, представи ми се во две-три реченици на кратко. Не обичните работи, сум таа и таа, не, нешто полично. Јас сум едно девојче кое е многу амбициозно и секој ден гради нови соништа и ништо не дозволувам да ме запре да ги следам нив. Така треба, така да си продолжиш, очигледно ти функционира формулата за успех. Кажи ми, дали се чувствуваш некогаш како да си повозрасна отколку што си? Искрено, да. Да, не се пронаоѓаш, се пронаоѓаш ли со своите врсници или малку се, да. Се пронаоѓам и со некои врсници, но и со поголемите. Ми фали тој мирис на јоргован, ми фали, фали тој мирис, мене душа да ми гали, ми фали за Велигден јас да си дојдам, ми фали да сум дома, ми фали тој мирис на јоргован, ми фали, фали тој мирис, мене душа да ми гали, ми фали за Велигден јас да си дојдам, ми фали да сум дома. Се врати ли, Антонио? Немој да се извинуваш. Зашто се извинуваш? Па, бидејќи ми беа затворени очите, а се пее кога се отворени, кога се гледа кон. Види, тоа е предлог од Елена, нели, да погледнеш што е стварно добро, ама ти уживаш во песната, така? Да, уживам и бидејќи дома така сакав да се асоцирам малце, да се присетам на песната и да ме обземе. Да ме обземе. И затоа така најнаш ми дојде. Мене ми е јасно зошто би ми жал, ама стварно е убаво понекогаш и да погледнеш накај публиката, чисто да видиш реакција, не за друго. Како се чувствуваш сега кога заврши ова? Па, мислам, предобро, сега зависи од менторите како ќе асоцират на тоа како и ги испејав песните. Која е твојата најголема желба? Мојата најголема желба, сакав овој сон да го остварам, бидејќи копнеев од малинозе по тоа нешто, а бидејќи не одев нигде ка на настапи, а од малинозе сам си вежбам дома и си се учам гласовно и тонски, да речам, како се пејат песни, слушам првен како пејат пејачите, па така си ги стварувам песните. Ми фали тој мирис на јоргуван, ми фали, фали тој мирис, мене душа да ми гали. Ми фали за Велигден јас да си дојдам, ми фали да сум дома. Ми фали тој мирис на јоргуван, ми фали, фали тој мирис, мене душа да ми гали. Ми фали за Велигден јас да си дојдам, ми фали да сум дома. Јас сум Марија Котеска од Крушево, имам 11 години. Супер, што ќе ни отпееш, Марија? Две англиски песни, Power of Love. Ајде да те чуеме. Even golden may be time. It seems I'm far away. Never want to who I am, 'cause I'm always by your side. 'Cause I'm your lady, and you're my man. Whenever you reach for me, help to hold that I can. We're in it for something, somewhere I never been. Sometimes I deprive the mind I'm ready to love of the power of love. Hello. Што мислиш, дали ќе пронајдеме ние звезда полека, полека во Македонија? Дали има, да. Дали некои од овие деца сите кои што ги гледаш имаат некаква перспектива да станат некаква звезда? Има, да, посебно во Битола сум многу позитивно изненадена, исто и ти, нели? Од Битола, да. Се изнаплачи. Битола, ја, види, они што покажаа? Покажаа прво дека знаат да пеат, а друго покажаа дека се емотивни, нели, дека поседуваат некоја енергија која што стварно брка работа и ти го знаеш тоа, дека тоа брка работа на сцената и беше супер. За мене фаворит до сега е реално Битола. Меѓутоа И за мене исто. Меѓутоа има уште време, ќе видиме, ајде. Да не носиме заклучок. А нема уште многу време. Ќе добиеме голема бројка на кандидати, што не мора да значи дека ќе добиеме и звезда. Вистински кандидати, нели, може ќе ни испадне некој од некаде. Да. Овај, што мислиш ти искрено, што од таа титула звезда ќе му помогне на еден млад човек, како што се сите овие кои што се пријавуваат, што ќе му помогне, што ќе му донесе, што ќе му овозможи повеќе него што ти си имала во животот кога си тргала со кариерата? Па добро, вакви талент шоуа и се потребни реално на Македонија и мислам дека ќе обезбеди прво голема реклама, а второ да го пронајде стилот и, нели, како што е она нешто најтешко да се стигне до видеозаписи, аудио, ради тоа што секако што знаеме помалци помалци има спонзори кои што поддржуваат музичката естрада. Што мислиш дека ќе биде олеснително? Све е ова добро, она ќе се роди звездата, ќе дојде. Патот, отворање на многу врати. Така. Да. Дали мислиш дека е со сигурност некој кој што ќе стане звезда ќе продолжи по патот на звездите? Па не, не. Еве, земи го Даниел Кајмаковски. Така, нели? Добро. Реално беше на едно меѓународно, да не речам интернационално шоу од ваков карактер и што? Каде е сега? Даниел Кајмаковски, имаш појма, немаш појма? Гледа деца. Чува деца? Добро, и ние сме имале. Не се шалам. Не знам, тоа е многу битно, нели, каква ќе имаш визија, реализација и тимот кој што ќе го одбереш да се грижи за тебе. Дали мислиш дека на една звезда семејниот живот, токму тоа, деца, жена, може да му го пореметат малку текот на кариера? Па може, но меѓутоа не значи дека и ќе престане да се продолжи со музичката кариера. Нормално дека ќе има моменти каде што ќе треба да се посветиш на семејството, не треба, нели, ни музичката кариера да трпи поради семејството, па и обратно, нели? Но ако си има добар партнер со кој што може да се најде заеднички јазик, поддржување, може да се тера, нели, напоредно. Ти имаш партнер? Имам партнер, да. Кој што има разбирање, те поддржува, и си семејна, имаш деца? Не, уште не. Немаш. Овај, добро, многу е важно да и покрај тоа што ние ќе ја бараме звездата, на кого ти типуваш? Кој ти е фаворит до сега од овие, на кого ти би му дала титула звезда? На, не знам како се викаше девојчето, меѓутоа вчера во Битола, кое што пееше, што пееше француски, да, Селин Дион, француски, тоа ми остана така.